Драги деца, денеска ќе ви раскажам една народна приказна. Едно време на магарето му здодејало од тешката работа, та побегнало од стопана си и фатило да бара некое место ке што да немало работа за работење. Напат одејки си тоа, го сретнал еден овен, та го опитал. Со здравје вака, пријателу. А не се трае веќе, брате, одговорило магарето. Свадба ми се чини негде, ајде магарето да носи вода. На дрва, магарето. Гној на нива, да носи магарето. И пак не на рането, како што рекол Господ, а една рака слама или угризите од коњите, или пак му фрлиле едно бреме суви лозини, нека гризе. И утре пак од рано, ајде на работа, на дрва, на вода, на нива, не се трае веќе, овие маки не се тргаат. Ке бегам, ке барам место каде што да нема работа да се исчинам малку. Ах, одговори ловенот, а ми и јас о тоа бегам. Свадба се чини негде, ајде да заколеме овенот. Гозба се чини, ке заколеме овенот. Пријатели или душмани дошле, ке ги гостиме со овенот. Откако се здружиле двајцата и тргнале патот, еде ги сретнала и лисицата. И таа исто така им рекла. Со здравје, пријатели! Тие и раскажале зашто бегале и каде оделе. Ох, одговорила им таа. Да и јас бегам од тоа. Свадба се чини негде. Ајде да одереме лисицата, да поставиме кожувот на зетот и на невестата. И така, и таа се здружила со нив, та се сториле тројца другари. Пак одејки си сите тројца, ги сретнало едно петле. Со здравје вака, пријатели, им вели петлето. И тие му раскажале и нему зошто бегале. Та и јас бегам од тоа, им рекло тоа. Првиче се чини негде, ајде да го заколеме петлето. Дошол на гости зетот, ајде заколите го петлето. Турчин дошол, гостин дошол, ајде заколете петлето. Поклади дошле, Божич дошол или Великден, ајде заколите петело. Порастело си мало или не, пропеало си уште или не, ете ти гледаш, петлето го клале на софра. Не се трга веќе, ке бегам и ја заедно со вас. И така, тоа се здружило со нив, та се сториле четворица другари и си тргнале да си одаат. Врвеле што врвеле по патот, нашле една кожа од волк. Сакале да ја земат, ама им било мака, не можеле да ја носат. Тогаш магарето им рекло, земете ја и фрлете ја на мене, јас ке ја носам. Јас сум учен да носам товари, фрлете ја на мене, јас и неа ке ја носам. Зеле кожата и ја метнале на магарето и си тргнале патот. Оделе што оделе, дошле до една пуста воденица и таму ги стемнило. Влегле во воденицата за да преноќуваат. Ама што да видат внатре? Во неа имало завален и распален оган, а на огнот вечера кладена да се вари, а жива душа немало. Во неа живееле малечки волци, а тога тие не биле тука, биле излезени кон вечерта негде по лов. Овие сега, животните што дошле во воденицата, не биле никако, не знаеле што да чинат. Дали да влезат и да останат, или да одат. Не било никако. Да влезат и да останат тука ги било страф, зашто виделе оти имало некој друг што си живеел во воденицата. А пак да си одат, немало време, зашто било веќе стемнато. Најсетне, виделе не виделе, останале и влегле во воденицата да преноќуваат. А пак волчевата кожа, што беа ја нашле напад, влегувајки во воденицата ја наполниле со слама и ја обесиле на вратата, та така влегле и испоседнале крај огнот. Потем малу време, кога овие веќе си седеле покрај огон, дошле две мечки и два волка, домакините на запустената воденица, со сечеладите си и ги нашле тука. Гостите, кога ги виделе домакините, се здрвиле и се скамениле од страф. Добре дошле, пријатели,
им велат мечките и волците. Добре ве најдовме, им одговориле гостите. Повелете, седните, да седните, им повторуваат домакините. И тие седнале. Најгоре го клале да седне магарето, како поголемо од сите. До него седнало овенот, после лисицата, најотзади седнало петлето. Јале, пиле вечерта и се веселиле. Домакините едно време ги натерале гостите да попеат мало. А магарето пък им рекло: треба прво да попеат домакините, та сетне гостите, така е прилегано и така е адет. Така се препирале мало. Најсетне спроти адетот попеала прво мечката. Само месо дома дошло, само месо дома дошло. Утрите гости, кога чуле мечкината песна, се стопиле од страф. После го натерале да попе и магарето. Клетото магаре, каде му се пеело нему, туку што кечени, требало да се попе. Попеало и тоа со сладкиот си глас. Ја излез надвор да видиш што добро виси на врата. Ја излезите надвор да видите што е чудо почудено. Тога волците и мечките се опулиле еден со други и си намигнале како некако да излезат надвор да видат што има. Пуштиле едно од мечињата да излези да види што има надвор и му нарачале, ако е нешто лошо и страшно, да бега и да не се враќа назад во воденицата. Излегло мечето. Кога? Што да види? На вратата гледа волк обесен. А тоа била кожата волчја, што беа ја нашле патем и беа ја обесиле наполнета со слама, а волците и мечките, кога беа влегле, не ја виделе. Мечето, од страф, не си покажало веќе главата да влезе назад во воденицата, а си избегало во планина. По малу време, зашто не се вратило првото мече, пратили и друго од децата си. Туку и тоа исто така фатило и се изгубило. Така сетне едно по едно ги испратиле надвор сите мечиња и волчиња, ѓоа да видат што има, и така сите избегале. Најсетне, како што седеле волкот и мечката, станале и тие да бегаат. На овенот му се сторило оти станале по нив за да ги изедат, да скокнали тој да бега низ врата. Ама наместо да ја отвори вратата, тој со роговите повеќе ја затворил, та сите останале внатре. Сега сите се исплашиле едните од другите. Домакините дзверови од гостите, а пак овие од домакините. Од тие стравои магарето фатило да рика. А лисицата трчала од ќоше в ќоше, за да најде некоја дупката да избега. А пак петлето скочило и летнело нагреди и фатило да пее. И сите гледале како да избегаат некако. Најсетне, волкот и мечката откинале се, смушнале некако низ врата, избегале и отишле да си бараат децата. Кога си ги нашли избегани и заскитани по планината, седнале таму, та си се разговарале, си раскажувале за стравоите што виделе и си велеле. Виде, и вели волкот на мечката. Тоа, малото како викаше награди, донесите ортома да ги обесиме, подајте ми ја овде. А пак таа со долгата опашка трча и од ќоше в ќоше, бара и ортома. А тој со долзите уши што седеше најгоре, кога му викна на тој со свитканите рогови: абре, затвори вратата, држете ги да ги фатиме, да ги обесиме. У, да не бевме избегале, сите ке не обесеа. Таква ми ти потера виделе дзверовите и питомите животни, едни од други помеѓу себе.